Ете така се враќаме во студиото каде што наред ни е меѓународната политика. Мојот колега Дејан Андонович, да видиме што има денеска во светот на 13 минути до 9 часот. Дејане, добро утро. Добро утро. Оваа, да кажам, драмолетка која што се повеќе наликува на драмолетка, а што се нарекува постизборна атмосфера и процеси во Соединетите Американски држави имаат нова ескалација од вчера. Што се случува таму? Ескалацијата е отприлика дека Трамп и натаму одбива да го признае поразот, најавува дека ќе победи, неговите правни тимови одат по сојузните држави и се обидува да ги оспорат резултатите. Но оно што ми се чини би се извлекло као една теза од целата работа е дека очигледно на овие избори само Доналд Трамп загуби, републиканците или републиканската партија за сега се чини дека по приливот на гласови ќе добијат мнозинство во представничкиот дом во Сенатот. Демократскиот кандидат Бајден победи на изборите, над 80% од испитаните американци сметаат дека Бајден е новиот претседател на Соединетите Американски држави. Така да се вади една теза дека само Доналд Трамп очигледно како човек, како фигура, како личност загуби на овие избори. Во меѓувреме неговиот најверен, би рекол, сојузник Мајк Помпео, државниот секретар, почнува со, би рекол, според мене, прв пат у живот овака гледам еден државен секретар такви закани да упатува до сојузниците, па вели сега во петок, кога ќе опатува на самитиве во Европа, ќе ги подсети своите европски сојузници дека на кого тоа му честитала е победа, а на кого тоа нели го забораваат и покрај тоа што за него Трамп наскоро ќе направи еден мирен трансфер на вториот мандат на власта. И она што сакам само за крај се извинувам да извлечам, интересни ми се барем според анализите честитките кон Бајден, многумина поголеми дел од европските лидери му честитаа на Бајден, а Реџеп Тајип Ердоган првин му честиташе на Трамп, а потоа и на Бајден, што се толкова како во стилот на Тито, ќе се сетиш Сашо во наше време, кога Тито со двата блока еквилибрираше, па така некако таа СФРЈ у тоа време добро играше. Морам да дека тоа може да се оглед на каде отиде американската демократија, тоа е може би исправен пристап. Морам да кажам на извесен начин да прокоментирам таа суптилна ситуација во која се наоѓа републиканската партија. Тоа не е само суптилна, туку една прилично валкана ситуација. Имено тие во наредните месеци има допрва избори, меѓу кои во Джорджија, каде што ќе се одлучува всушност мнозинството во Сенатот, бидејќи во представничкиот дом на ниво на конгресмените тие имаат освоија неколку плюс, но се уште се во малцинство и таму е јасно дека демократите владеат. И сега републиканската партија со сите свои функционери високи води една валкана политика на тоа да калкулира со поддршката на губитникот Трамп за изборите кои допрва да чекаат, а при тоа нанесува таква огромна штета врз демократскиот процес во Америка, не само затоа што сите се свесни дека и пребројувањата нема ништо суштински да изменат во гласовите, некои од тие пребројувања се и по закон. Меѓутоа, во суштина се прави една политиканска атмосфера во која само на Трамп му се остава простор да шири хистерии, тоа не се мали хистерии. Тој со некои од постапките ги загрозува и елементите на стабилност на американското општество и таму е така наелектризирана атмосферата што од промената на министерот за одбрана, кој што е под неасни околности, зошто е променат, очигледно дека тој барал нешто што не сакал да го спроведе. Дури и шефот на Пентагон. Па се во меѓувреме сменети и некои други високи функционери во војската политички, што исто така наведува на тоа дека таму очигледно има некаков притисок нешто да се прави, а овие одбиваат да го американските прави. Медиуми дури во своите написи, односно New York Times конкретно, вчера пишува дека Трамп размислувал додека не го предаде мандатот нели во јануари следната година да го нападне дури и Иран и така да исценира една поголема. Ништо чудно. Само да подсетиме дека американскиот претседател ги има сите овластувања. Сите овластувања до последниот ден. До последниот ден во 12 часот, во 21 секунда новиот претседател. Така што се е во игра. Интересно е само да кажеме, барем ја не паметам, а верувам и ти, а верувам и нашите гледачи дека во Соединетите Американски држави може да дојде до дилемата дали за губитникот, односно претходниот претседател, ќе напушти Белата куќа или нема. Сега читаме разни сценарија.
Дури дотаму мене ме изненади откако го смени тој воен врв, тие оперативни генерали, не се исклучува можност Трамп тоа дека му е мандатот да изведе некоја воена интервенција, се наведува конкретно Иран, така ќе му ги врже рацете на идниот претседател Бајден. Да, тоа е една компликација, не види на